Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани, во врска со процесот, така наречен поткуп, денеска заврши рочиштето во кое што бев испрашуван од страна на моите адвокати, од страна на јавниот обвинител и од страна на судот за како обвинето лице, како обвинето лице во овој процес. Мислам дека дадов одговор за сите важни прашања, се докажа и преку тоа што досега се знае, и преку сведочењето на сведокот, но и преку исказите дека тоа што беше јавно објавено не соодветствува со целата снимка која што гледавме овде. Веројатно тоа ќе си го утврди и самиот суд, односно се докаже дека само мал сегмент од таа снимка е објавена во јавноста. Жалам што судот одлучи да не се објавуваат јавно снимките, но дефинитивно преку сите овие искази кои што се зедоа од мене како обвинето лице, од сведокот, гледањето на видеоснимките целосно, онака како што постоеле, како и слушањето на телефонските разговори обезбедени со пин мерките, сите докази кои што ги дадовме во прилог, јас навистина очекувам да финишира овој процес онака како што ќе одлучи судот временски, но ја очекувам ослободителната пресуда за овој предмет.